Благодарам. Колешке Бисера, ги гледам и јас бројките како и вие. И сега се чудам дали исти бројки гледаме. Иста тетратка земавте или некоја различна од ваше време? Еве, просто ми е нејасно, еве, во контрарепликата, прво ми кажете еден ваш, од вашето време, капитален објект завршен. Еден. Само еден. Кажете ми. И, еве, може и да си пружиме рака. Ги гледам бројките. Национален уметник и национални пензии во култура, 132,6 проценти зголемено. И ова, да им биде јасно на граѓаните. Ова е разликата од првичниот буџет, иницијалниот, до сега, до ребалансот. Време 6 месеци. За 6 месеци. 132,6 проценти покачување. Во Управата за заштита на културно наследство, нешто за кое што сите се залагаме, нешто што е идентитет наш, 68,8 проценти зголемување. Скопско кале, 394 проценти. Скопско кале, 7 години на власт, еден камен не поместија. Еден камен не поместија. Вие бевте на Скопско кале? Зошто? Зошто не сте, еве, овој министер зголемува 394 проценти, вие да сте зголемиле 30, на пример. Одиме понатаму. Универзитетот Свети Климент кај Плаошник го оставивте да скапува. Како што го оставивте Финки, како што го оставивте низа други на проекти за кои што ги викавте Скопје 2014, Скопје 2014, ама бидејќи проекти се за Скопје 2014 и влада и министерствата, таму па ви беше удобно. Таму беше убаво. Ама сега не се убави. А таму, кога си бевте на власт, убаво ви беше. Е, што направивте, уствари, оградата ја извадивте. Тоа, ама ние си ја вративме, нормално. Е, сега, одиме понатаму. Капитални расходи. Капитални расходи, почитувана колешке, бивша министерке за култура, други градежни објекти, вели, зголемување за 328,6 проценти. Ова ако не е зголемување, ова ако не се капитални инвестиции, не знам што да кажам. Дали можело повеќе? Секако дека може. Секогаш може повеќе. И подобро, се разбира. Но јас говорам, ги читам бројките. Финансирање на дејности од областа на културата, библиотекарство, 193,3 проценти зголемување. Филмска дејност, 76,4 проценти зголемување. Уште да довршам. Агенција за филм, 82,9 проценти зголемување. 49,1 културно-уметнички манифестации. И бидејќи кажавте, немам време, и бидејќи рековте дека не биле правилно распоредени парите за огласот за дејностите, конкурсот за дејностите, јас само морам да ве потсетам. Оваа година, прв пат, немаше скандал околу издвојувањето на парите. Никаков скандал. Дадени за песнички, за вака, за така, не знам за кого, да не ја потсетуваме јавноста, знаете вие убаво што. Прв пат немаше скандал. Де бе, Јована, смири се. Ма втора, право на втора реплика имате, можете во другиот дел. Па ќе се докажеме. Може на втора. Прв пат, може на втора реплика. Ама не ти реплицирам на тебе, Бисера, види шо фино си. Може на втора реплика имате право. На две реплики. Ајде, смири се. Две реплики. Немаше скандал. Инспекторатот за македонски јазик, за кој што, за чие што, само уште ова многу е важно. Има право на втора реплика. За кое што се согласуваме и двете дека е многу важен. Реплика, многу важен. Се менуваа законите и сега почнуваат да се издаваат лиценци. И бидете убедени дека и јас ќе го следам процесот, затоа што и јас сакам инспекторатот да профункционира. Благодарам.